Посетата на таткото на градот во домот на Винко влева надеж кај овој човек дека хуманите луѓе почесто ќе го посетуваат и ќе му помагаат во тешките денови. Неговиот живот е отежнат поради неподвижноста, а единствениот пријател во тешките денови е неговото куче. Со жар во очите и со надеж за подобро утре, Винко сѐ уште верува во хуманоста на луѓето. Јас на сите им заблагодарувам кои што се добронамерници и кои што сакаат да помогнат не само за мене, туку и за сите оние кои што се во можеби и потешка состојба од мене и би сакал на сите да им се помогне и да имаат убави денови не само за овие празници, туку и преку целиот свој живот. Се случуваат и тешки моменти. Сите во животот не можеме понекогаш да згрешиме, меѓутоа сме луѓе кои што треба да си помогнеме. Можеби вака со говор некој ќе рече дека човеков зборува, ништо нема, меѓутоа јас сум тешко прооден, тешко одам, од половина надоле целиот сум скоро, да речам, парализиран и не можам да се движам. Во пресрет на божиќните празници со пакети прехрамбени производи, градоначалникот Славчо Чадиев се обиде барем за момент да му го разубави денот и престојниот празник. Знаејќи ја состојбата во која се наоѓа велешанецот Винко, тој искрено се надева дека барем малку ќе му ги олесни деновите кои доаѓаат. Ова што денеска го донираме е едноставно во склоп на нашиот голем христијански празник. Традиционално ги посетуваме и дечињата и фамилиите, така да чинам дека барем со едно кратко внимание може да олесниме колку што може да се олесни во овој период што доаѓа во наредниве десетина, 15 дена. Секој во животот има своја желба, а Винко посакува само едно, во иднина да има некој покрај себе што ќе му помага во тешките денови. Се надевам дека, реков, има добронамерници, хуманитарни луѓе кои што ќе се одзват на ова мој повик колку што може да ми помогнат и финансиски, ако може нешто да ми се помогне, нега на болен, да можам да најдам друго лице да може да ми помага во животот колку што се може. Се надевам дека во иднина ќе имаме соработка и со други организации и со други луѓе кои што се добронамерни, кои што сакаат да помогнат. Градоначалникот Чадиев традиционално секоја година пред новогодишните и божиќните празници ги посетува семејствата од социјален ризик.